почитувана колешка на репликата, пошто министерот избегна од одговори на кои членови се повикуваат. Еве, на вас ќе ви одговорам. Велите зошто не го пријавам? Што му е работата на Јавното обвинителство на Република Македонија? Еве, по допрен глас, од овде јавно се слушаме и се гледаме. Пошто и секако слушаат се што сакаат, па и еве и ова, можат од овде по допрен глас да превземат сето ова што вие го потенциравте. Дополнително, ако видиме според Законот за енергетика, каде што имаме поделба на голем и мал потрошувач, на оние компании кои што им биле раскинати договорите, за големите компании се снабдуваат од снабдувач во краен случај, но не подолго од 3 месеци. За ова сакам да ви потенцирам. Знаете ли дека имаме правни лица, поточно општини, каде што шест пати е зголемена сметката за струја од ЕВН Хом поради вакви раскинувања на договори? Е, ова е конкретно каде се испумпуваат парите, сето ова е вина на оваа извршна власт која што несразмерно и несоодветно ги проектирала сите овие текови кои што се случуваат денес.